Сѐ поскап станува ручекот во рестораните. Новите податоци на Државниот завод за статистика покажуваат дека цените во угостителството продолжиле да растат и во изминатиот месец јули. Само за една година угостителските услуги се поскапи за 3,2%, а од почетокот на годината растот е за 2,9%. Тоа значи дека граѓаните сега издвојуваат многу повеќе пари отколку лани. Цените на угостителските услуги во јули оваа година во однос на истиот месец од претходната година се зголемени за 3,2%. Цените на угостителските услуги во периодот јануари-јули 2026 година во однос на истиот период од минатата година се зголемени за 2,9%, додека во однос на декември 2025 година зголемувањето е за 1,1%, велат од Државниот завод за статистика. Граѓаните на терен остануваат децидни дека едвај се излегува само од маркет, а за во рестораните, како што велат, ништо не е чудно. Не само на лебот сѐ се качува секој ден. Сега многу е голема скапија, парата нема никаква вредност. Платите се мали, на сите општо. Сега со 2000, 3000 на пазар да отидеш, на зелен пазар. А маркет да не зборуваме, испод 3, 4000 таму не. Е, па да ти кажам, скапо е. Гледајќи колку сѐ се качува, скапо е. Сѐ се качува, ама здрави живот, па сме живи, здрави. Така си. Колку има, толку. Колку има, толку, така. Нека се качи, па сѐ, нека работат земјоделие да видат како се работи. Оти е тешко и затоа нека се качи, ако се качи. Инаку, според податоците на Државниот завод за статистика, само за еден месец, односно од јуни до јули 2026 година, храната е поскапа за 0,2%, додека пак ноќевањата се поскапи за над 5%. Како што информираат оттаму, пак во групите алкохолни пијалоци и безалкохолни пијалоци, засега не се забележани промени на цените.